движечка сила во општеството. Тие се еден од клучните фактори за развојот на образованието, културата, економијата и секако социјалниот живот во една држава. Денес е ден на македонските студенти. Студентите претставуваат едно од клучните тела во самиот Совет на млади. Еве, заедно со нив досега организиравме многобројни настани и многобројни активности кои пред се го подобрија животот на студентите во општина Штип, не само во Штип, туку на сите студенти кои што се дел од Универзитетот Гоце Делчев во Штип и дел од самата општина. Еве, по нивна иницијатива организиравме школа по англиски јазик која што заврши минатиот месец и по нивна иницијатива, поточно од студентите од Електротехничкиот факултет, организиравме дискусии и предавања со професори од Универзитетот Гоце Делчев во Штип, а еве оваа година спремаме и план за работа каде што студентите имаат клучна улога во креирањето на активностите за младите пред се во самата општина. Советот на млади во Штип брои над 500 млади, од кои поголемиот дел се студенти и ја имаат клучната улога во работата на Советот, но и во организирањето на активности и комуникација со останатите сектори во општеството. А што е она што им недостига на студентите во Штип? Знаете ли дека денес е македонскиот ден на студентите? Знаеме, да. Што ви фали вам како студент за да биде подобро студирањето? Камера. Камера искрено ми фали. Добро. На кој факултет сте? На Филмска академија. Зошто камера? Немате кога одите на пракса или не знам? Немаме доволно средства да си ја платиме. А ви е потребно? Секако дека да. Филмска академија без камера не бива. Што мислите, зошто нема? Зашто нема доволно ресурси финансиски. Добро, освен камера, друго? Друго, да не плаќаме високи партиципации и цените се измислени за дополнителните трошоци. Знаете ли дека денес е македонскиот ден на студентите? Да, знам. Што вам ви недостасува како студент? Па, освен опрема што ни фали на факултет, ништо посебно. Дали имате некои други замерки во однос на студирањето? Не, професорите се супер, предавањата се одлични, секој ден имаме предавања. На кој факултет? Доколку направиме споредба од порано и како е сега, еве што вели претседателката на Совет на млади како поранешен студент. Можностите кои што ги имаат денеска студентите се многу поголеми и во времето јас кога бев студент, а многу повише пред 10 години, каде што студентите беа многу повише ограничени. Еве, ќе ја спомнам само Еразмус Плюс програмата, која што претставува програма достапна до сите студенти, и со таа програма студентите можат да бидат дел од различни универзитети во Европа, па и во светот, да учествуваат на различни пракси, волонтерска работа. Секоја година студентите имаат можност за пракса во различни институции надвор од Македонија и ваквите можности кои што се дадени моментално на студентите се огромни и, значи, тоа е огромна предност за секој млад амбициозен човек кој што сака да напредува во животот и сигурна сум дека сите тие можности ќе бидат добродојдени на студентите и ќе знаат самите да ги искористат. Како дел од одбележувањето на овој ден, Универзитетот Гоце Делчев вчера ја одржа манифестацијата Студентски приказни, која за прв пат се организираше на УГД. Покрај презентацијата на студентите беше промовиран и новиот портал на УГД кој е посветен на наука.